проценките на економските експерти се очекува стабилизација на стапката на инфлација за наредната година, која што е проектирана за 2,4%, при што ценовните притисоци како резултат на неизвестноста, поврзана со цените на енергијата и на дел од примарните производи на светските берзи, се очекува да се релаксираат од вториот квартал на идната година. Расправата на оваа пленарна седница на денешниот четврти и утрешниот последен ден за буџетот ќе биде конструктивна, без забелешки кои што ќе предизвикуваат на некој начин навреди понижување меѓу нас. Тема буџет, ако сите молчите, никој не зборува, ќе изгубите помалку на следните парламентарни избори кога да се случат. И ова сваѓате како колегијален совет. Така е најдобро. Велите вака, ќе имаме зголемени приходи следната година. А и тоа што ви кажа премиерот во заменување дека буџетот е само хартија, вие го ставате вашиот личен кредибилитет. Почитувана Лидија, не можеме да очекуваме зголемени приходи затоа што имаме 6000 фирми пропаднати. Ниту еден од вас не спомена која капитална инвестиција ќе се реализира во 2022 година. Или еве која сте ја почнале во 2021 година, па ќе продолжи да се реализира во 2022 година. Може би вие ќе ни кажете кој капитален проект ќе го започнете во 2022 година. Не можете да кажете оти вашата влада во 5 години ниту направи еден проект за капитална инвестиција, ниту пак отпочна да реализира.